Малешевскиот карневал Ратевски бамбурци се запиша во туристичката понуда за алтернативен туризам на Македонија. Околу 200 учесници од Македонија со најразлични маски продефилираа денеска низ Беровско Ратево, продолжувајќи го живото наследство и вековниот локален обичај бамбурци, поврзан со верскиот празник Собор на Свети Јован Крстител. Старата традиција порасна во културна манифестација карневал, која ги обединува традиционалните зимски обичаи во Малешевијата и тенденцијата за туристичка промоција на регионот. Ратево као содржина е многу битно да се внесе во тие содржини во туризмот, као што Беровскиот крај може да ги понуди со сите оние индивидуални активности кои веќе се започнати со хотелските, сместувачките капацитети. Многу се битни и овие манифестации кои ја одразуваат нашата традиција. Туристите можеме да ги донесеме и туризмот да го развиеме само ако ги негуваме нашите автентични вредности, значи нашата традиција и она што не разликува од останатите. Бамбурци се мажи облечени како животни со маски на главите и ѕвонци. Тие секоја година на 20 јануари преку ритуални обичаи ги прогонуваат лошите сили и злото. Вакви маски етнолозите велат дека постојат во Бугарија, Италија и Шпанија. Колку е старо Ратево, постара е традицијата во Ратево. Пораката на овој обичај денешен е да нема зло, да има здравје, слога, љубов. Ова е трето издание на карневалот во организација на Ратево и Берово и годинава за најдобрите маски следуваат награди и признанија.